13 институти се затворени и уште толку се под силен мониторинг, соопшти Министерката за образование и наука Весна Јаневска. Нејзиниот тим продолжува со проверка на работата на високообразовните институции. Министерката најави и длабоки реформи во високото образование. Јавна тајна е дека со години наназад студенти се стекнуваат со дипломи без реално знаење, односно на некој начин се купуваат. Според министерката, ваквата пракса е тешко да се докаже, бидејќи како што вели и двете страни, и студентите и институциите се соучесници во криминално дело. Јавна тајна е, луѓето отворено зборуваат кога се наоѓаат во приватен круг на личности, дека се стекнале со такви дипломи, но како што кажав, тешко се докажува од едната и другата страна учесник. Целта на Министерството е јасна: обезбедување квалитетно и реално образование, спротивно до сегашната практика каде се стекнуваат дипломи без покритие. Јаневска најави измени на Законот за високо образование, иновации и научна дејност од цел создавање систем кој ќе ги задржи квалитетните кадри во државата. Она што законот ни го дозволува, Законот за наука, тоа го спроведуваме. Можеме легално да затвараме институти и затворихме 13. Уште 13 се под силен мониторинг. Јаневска посочи дека одреден број на институти самите поднеле барање за затворање откако почнале проверките, затоа што биле свесни дека не ги исполнуваат условите. Минатата година, поради неисполнување на законските услови и недостатокот на истражувачки активности, меѓу затворените се Институтот за бизнис економија и Институтот за геобиологија. Мониторингот го вршат Државниот просветен инспекторат и Агенцијата за квалитет во високото образование, кои во последните 10 месеци имаат направено 2000 надзори.